Викендот што помина се одржаа првите аудиции од музичкото талент шоу «Звезда број 1», кое веќе започна да се емитува на 1 ТВ. Како што веќе видовте, во жири комисијата на ова музичко надпреварување е режисерот Бане Попович, пеачката Елена Петрска и добро познатиот Жаре Бербер. За некого може би очекувано, а за некој не. Уште на првите снимања почнаа да летаат искри. Се разбира, иницијатор беше кој друг, ако не Жаре. Тоа поткачи неговата колешка Елена Петрска, која не се двумеше многу и веднаш му врати. Попович се обиде да ги смири тензиите, но Елена видно изреволтирана од односот на градскиот берберин, му реплицираше и прилично остро му кажа што мисли за него. Не, Жаре не ги знае што Жаре. Пушти и макрицај. Закача. Ајмо. Па не, тоа спушта е, ти не ме закачаш, туку ми спушташ, свекаш, не, има разлика. Не, те прашувам, ја прашувам дали знае. Ајде. Еве, Наташа, го направи тоа правото. Вика, имам песна Еуфорија, се вика. И ми изненади, ти кажам искрено. Наташа, прв пат ја Ова беше само мал дел од нивната расправија, причината и тоа како започна се, ќе може да ја видите во емисиите на Звезда број 1. Очигледно не очекува одлична прва сезона на ова музичко талент шоу, а со оглед на тоа каков темперамент е Жаре, очекувам и во иднина да има вакви, слични или уште пожестоки расправи и препукување помеѓу членовите на жири комисијата. Инако првите аудиции се одржаа викендот што помина во градовите. Евгелија, Струмица, Кавадарци. А овој викенд тие продолжуваат во Охрид, Битола, Прилеп и Тетово. Не ја пропуштајте можноста, доколку имате желба и знаете да пеете. Пријавете се и станете Звезда број 1.